Епа, добар ден, пријатели. Како што најави и Джастин, say something, а јас ќе одговорам на прашањата кои што ги имавте за мене, за оваа рубрика и оваа епизода. Името ми е Јосиф Дамјанов и она што вие може да го правите, ве охрабрувам константно на социјалните медиуми, на Инстаграм пред се, на мрежата на која што сум најактивен, ќе можете да видите кој е мојот профил и како може да ме побарате и да ги поставувате прашањата. Може тоа да го правите нормално и со хаштагот Ask Јосиф и на Инстаграм, и на Фейсбук, па и на Твитер. И сите прашања да ги одговараме овдека во овие рубрики и нормално колку пофреквентни сте вие, толку пофреквентен ќе бидам јас, така да помогнете ми да направиме една поголема и повредна заедница овде. Денеска имаме неколку прашања на кои што ќе одговараме. Ако почнам да го спелувам корисничкото име на Сара, ќе ни одземе цела емисија, но во секој случај прашањето е која би била идеалната тежина за 1,60 метри висина. Сара, зависи за што прашуваш, за која висина, али ако ме прашуваш за машко, постои стандард од Светска здравствена организација кој што вели дека минус 100 од висината треба да биде килажата, иако машкото е 160 сантиметри, тоа значи дека идеалната телесна тежина би била 60 килограми. За девојче, правилото од Светска здравствена организација е минус 110 од висината и во превод тоа значи дека оваа висина ќе носи 50 килограми, но повторно не заборавај дека е многу поважно каков состав се килограмите, отколку самата килажа и бројката која што ти ќе ја видиш на вага, бидејќи она што секој од вас го оптеретува е изгледот во огледало.